Се реновира фудбалскиот стадион во Пехчево. Стадионот доби нови модерни соблекувални и солиден фудбалски терен, кој ќе овозможи повторно заживување на спортот во Пехчево. Еве, после задоцнетата, ќе речам, реакција, можеби со право, на нашите сограѓани пред некој месец, Спаско Ангелизов, Борис Зарински и Благој Гугушев, кои што дадоа изјави и дека беа, еве, загрижени за спортот, мислам дека задоцнета, реков, за причина што ние бевме веќе во преговори со инвеститорот Китго, кој што овозможи, еве, ова денеска што го гледате, да имаме еден супер модерен фудбалски терен и супер модерни соблекувални во кои што младите ќе можат да спортуваат. Целосното реновирање на стадионот ќе чини 30.000 евра, сума за која стадионот ќе му биде преотстапен на инвеститорот Китго, инвеститор кој е во фаза на формирање на нов фудбалски тим кој што ќе ги брани боите на градот Пехчево. Има регистрирано клуб кој што, еве, ќе ги брани боите на Пехчево и мислам дека тоа е чекор напред, затоа што самата општина немаме финансиска можност тоа да го поднесеме, а од друга страна пак овозможивме услови за сите наши млади спортски таленти да си најдат, еве, своја разонада, да си се занимаваат со спорт овде баш на овој стадион. Инаку сите го паметат времето кога Пехчево имаше фудбалски клуб во името на Напредок, кој се натпреваруваше во Третата фудбалска лига Исток. Со формирањето на новиот клуб, повторно се отвора можноста граѓаните на Пехчево да следат третолигашки фудбал.